се точи модрината на небото. Руменеат горите. Крваво утро се родило. Осамнува. Во нас. Во самите нас. Последен. За секогаш. Распукува мугра. Се е твое. Радоста, гордоста, надежта, љубовта. Блескот од тановите сонца. Искрена надеж. Далечни пожари. Искрена болка. Мурничав. Ке расцута трагите на мојата крв. Крик. Утро. Патило. И мрак. Болка. Да се извишиме високо. Преку облаците. Со скршени крила. Во нас. Во самите нас. Последен пат. За секогаш. Распукувам бугра. Балкане, забораваш дека си во Европа. Европо, Балканот не сака да ти се додворува. Балканот е твое чедо. The Balkans. You forget that you are in Europe. Europe. The Balkans don't want to woo you. The Balkans are your child. Европо, има ли утеха за нашава скрб? Europe, is there any comfort for our pain? Europe, do you remember Černodrinsky? Европо,
Си спомнуваш ли на Чернодрински? Европо, припомни си на Чернодрински од Балканот, од земјата Македонска. Europe, remember Чернодрински from the Balkans, from the country of Macedonia. Europe, Чернодрински prepares to come to you. Европо, Чернодрински се токми за кај тебе. Та ме нагази. Што прам сега? Ах, мори душо, сега ќе те прашам. Ах, колко ми горит лицево. И како силно ми затупува срцево кога си помислам за него. А да можеме да се земиме со него, Арно ќе бидит. Да может да пуштит тројници да ме посакат. Ама кој знаете ли ме сакат? Блазена таа што ќе го земите и завидувам. Кој знае мајка и татко за кого ќе ме дадат? Кој знае каков ќе бидит? Пусти јаде срамота било чупето да кажи тоа овога го сакам, а онога го неќу. А да не е то би кажала на татко ми и на мајко ту го сакам. Што зборувам вака, ако ме чует мајка, тешко мене ќе ме отапат. А да дојдите од некаде да се видиме, Арно ќе бидит. Припомнување, традиција и корени, обстојување, постоење. Можна ли е катарза, доблест и достоинство, втиснат печат на автохтоност, пројаван из вековите и заграб за историјата, напојување од брутоците на преломните времиња, до кога? Секое време такво. Бесконечен круг од повторување, сепак простум пред него. Свидетел на битот со трошка жедост. Колку само да се навадат пукнатината и чемерот. Кривулесто патче со пљачки на рамо и врзоп книги за да се стигне до сонот. И чекор чемерен да се изоди и да се остане негибнат. Можно ли е? За да не им се остави можност на жделите докрај да си ја завршат работата, во мисија на собствената културна ризница, извадена од камарите на болката. Зачувување од спотулените јавачи на немирот, обид да грабнат, да згаснат, да обезвреднат автоктон идентитет. Во таква мисија го удираат ветровите мојот Чернодрински.
Vojdan Popćorgijev od Crn Drim повторно меѓу нас. Првостамен, првороден, првокажан, запрен меѓу селци и Софија во града Скопје. Надстамен, натроден, надкажан, стокмен за пат во Европа. Вистината му е билет врака. Европо, Балканот не сака да ти се додворува, Балканот е твое чедо. Слушаш? Твоја рожба. Патувај простум, мој Чернодрински. Припомнување. Скопје. Првиот снег се уште не беше паднал, се уште не му беше дојдено времето. Првулица Свет Ита преку камениот мост во храмот на Божицата Талија. Театарска сезона 1953-54. Авторот е дома. Прва изведба на македонска крвава свадба на скопската сцена. Билет повеќе мова. Топлина и убост. Не само од топлината и миризбата на првите печени костени. Верувам, никогаш студот не греел и не влевал спокој како таа есен. Добре дојде дома, Чернодрински. Како насон ми поминаа некои работи кои малку тешко се сеќавам. Па не е ни чудо. Поминаа толку години од кога сум во театарот и самиот има некои работи почнат да ги подзаборавам. Кога игравме премиерата на македонска крвава свадба, па и за нас беше голем празник. 1953-та беше, да.
Па, театарот, салата, секогаш беше преполна кога игравме таа пиеса. После почна да се редат други пиеси од наши автори, али македонска крвава свадба, која си имаше и своје историско значење од порано, многу беше интересно кога се чу нашиот македонски јазик на сцена. Тоа беше и празник голем, а тоа не се фала, али така беше дека добро е игравме пиесата. Господина Тодор Николовски, Чичко Тошо, артист, боем, безмалку врсник на веков, заминува во времето на закажана средба со старата дама крај Вардар, што ја однесува времињата. Здивот на Чернодрински е тука некаде, вели Чичко Тошо. Немам ниту една причина да не му верувам. Ајде да поработаме оту време, не остануваат. Пак изложи места, требит да врвиме. Требит. Требит, оти арами и дерес како ти сакаш. Саки време, огледам, ќе се расипит. Чуким недовршена, не мојме да ја оставиме. Е, убава работа, лебови. Утре пак требит да идиме. Денес бадијала помина денечом ќе утре. Е, оти бадијала. Оти ангарија работиме за Османбега, зато. Силен е, а кај е сила прајна немат. Море, видиш, ко се стори цвета, бре, а? Нема. Се вие патик се да работат. Ета, кај е. Море, и таа денеска нешто многу ми забегува туку. Марно да е. Не е убо толку туку. Спротива излага тоа. А ки змија се потоки да е украсен. Ајде, пак ти со тие женски будалски лоцијам. Свете, ајде да поработаме малко, ајде. Ајде, побргу ќе си одиме, ајде. Кој ти даде лешници, Керко? Нико, мори мајко, и можна благи лешници. Е, бете, благи кои брал овчарор. Кој овчар? Оре, што беше пред малку овде, кој овчар? А и тој нешто многу ми се врти тоа околу нас, ама на добро да ја буќе. Што е ова пред луѓе, а? Господи, чувај ни брани, не. Што се ви работи, бре? Што е, бре, што е? Пукат? Што се плашите? Некој лавчи са? Како мори се инко да не се плашиме? Ко од Мартинка пиштеат по шумите, турците и на луѓе фрљаот. Легнете, легнете луѓе, Дуко. Луѓе не отепаат. Дуко, леди долу. Ако не имам сега една Мартинка, а? Молчи, синко, турци се, легнете долу луѓе. Легнете, свете. Пушам да ги отепаат. Легнете. А, вака жмијете нивата моја ора. Овие ѓалри легнале да спијат. Ама, ага, прљаше некој. А, прљал? И куршу ми пиште, а над нас ага. Бошлав! Да им се исуши ръката, кено тепа! Молчи, мори ѓалрко, ако си јаѓи куршата! Службе! Немојте да се! Службе! Ортрајан! Ојлијага. Уба, керка имаш жими вера, ор. Уба, јага, не имам ејца. Да даваш, да земам начи флик. Нагости ке носам, сакаш ли мори ѓаурко? Турчин нагости не одам. Уага, што е тој збор? Али си го пуштам дете во... Ќе пуштиш, мори ѓаурко, ќерката? Ќе турчам? Ага, жити вера! Ама, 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 ама,
Чернодрински ке забележи. Што напишав јас? Ништо не напишав. Јас го препишав од сеуште ненапишаната крвава историја на Македонија. Оноа што читателот ќе го прочита, а гледачот ќе го види во театарот. Критиката ќе забележи. Војдан Чернодрински. Барт и достоинство на македонското драмско творештво. Појава за паметење и за историја. Од исклучително и од непроценливо значење за севкупната македонска книжевност. Мегник на македонската драмска книжевност. Основоположник, втемелувач, првопримник. Неговата драмска реч, сведоштво за вековитите обстојувања на народот македонски низ балканските бури. Балкане, забораваш дека си во Европа. Европо, го помниш ли Чернодрински? 53-та година јас ја реагирав македонска крвава свадба. Тоа беше таква една представа, бидејќи после ослободувањето озарени, радосни од слободата, полни со елан и ентузијазм, се дадовме на подготовка на таа пјеса «Македонска крвава свадба». Во неа игра тогаш најдобрите наши снаги, како да не ги набројувам, сега многу артисти се, тоа села една плејада артисти. А јас неколку пати после тоа ја обновував пјесата и таа долго години се задржа на репертуар. Мојато прво сеќавање на Војдана Чернодрински, на неговото дело «Македонска крвава свадба», е всушност и мојата прва театарска импресија. Беше тоа во далечната 1924 година, кога имав само 6 години и кога татко ми ме одведе на представата како да ме води в црква, зашто секоја представа на свадбата значеше за прелепската публика некој вид литургија. Така и звучеше во долгогодишното сеќавање и прераскажување на виденото на сцената. Се разбира, представата одеше без спомнување на името, без вистинскиот наслов, зашто поинаку тогаш не можеше. Следното среќавање со неговите текстови, пред се со «Македонската крвава свадба», со фрагменти од неа, дојде во времето од 935-та до 41-та, кога во фрагменти се обидувавме да ја играме во нашите работничко-студентски аматерски театарски групи во повеќе градови во Македонија, а најмногу во мојот роден град Прилеп. Лично имав среќа да го запознаам Чичко Војдана во 938 година во јануари, кога во една група екскурзијанти од Белград со колективен пасош, зашто личен никако не можев да добијам, се разбира, во она време, успеав да појдам во Софија и кога отидов кај стрико ми Владимир Милчин, го најдов и Чичко Војдан со неговата сопруга Марија, зашто стрико ми и тој беа блиски другари одамна, уште од времето кога стрико ми по одлежаниот затвор во Битола и во Солун, 3 години емигрирал по задача на ВМРО тогашно и останал да престојува во Софија. Така се случило да биде прв интерпретатор на ролјата Осман Бек на произведбата 1900 година во ноември во салата на Славјанската беседа. Помина многу време
зашто тогаш, во таа кратка средба, ја се разбира, не можев да ги задоволам сите мои интересирања од спомените на Чичко Војдана. И дојде 46-та година, кога нашиот професионален прв македонски народен театар гостуваше во Софија, во јуни месец. И тогај се разбира, дали од нашата неопитност, дали од нашата наивност, или од некои наши остатоци од догматска свест, ние дури не се сетивме да го поканиме на представата на Чорбажи Теодос, со која почна нашето гостување, таткото на македонската драматургија, родоначалникот на Изин, да дојде официјално да ја гледа представата, ниту го посетивме како група луѓе од нашиот театар, ниту го поканивме на кој да е прием кој ни се приредуваше тогај во чест на нашето гостување, зашто то гостување беше многу подржувано под, речиси, видливата грижа на Георги Димитров, на кого му беше многу важно да се одбележи посебноста на нашата национална култура, што гостувањето наше мина токму во тој знак на одделноста на нашиот јазик, на неговата носивост, дури и за висок ниво, високо ниво на сценска реализација. Меѓутоа, самиот приватно, поканувајќи ја стрина ми, стрико ми веќе беше починат, успеав да земам три карти и така приватно Чичко Војдан, тетка Марија Чернодринска и стрина ми Милка ја гледаа представата Чорбажи Теодос. После стрина ми ми расправаше дека Чичко Војдан плачел од радост што слушал представа на својот јазик, за кој има направено толку колку што ние и денес не сме свесни. Достатно е само ако се сетиме дека 903 година во декември, заедно со Крстета Мисирков, бил во Белград, тој со својот театар Скрб и Утеха, во која пак била член видна артистка стрина ми Милка, а Крсте држал предавања на универзитетот, на тогашната велика школа во Белград, за посебноста на нашиот јазик, а критиката на представите на Чернодрински, давани во Народното позориште тогашно, јасно одбележала дека станува збор за раѓање на нова, четврта словенска книжевност на словенскиот југ. Припомнување. Во програмското списание на Македонскиот народен театар од Скопје, број 1, сезона 1953-54, е поместен хронолошки попис на делата на бардот Војдан Чернодрински. Дрвари, мајстори, лесничари, севда, механата, робот и агата, од глаата си патиме, духот на слободата, Слав Драгота, Срешта, Македонска крвава свадба, цар Пир. Под пописот е даден и факсимил од Војдан Чернодрински. Се споменува уште еден наслов. Првата представа од кружокот Македонски сговор во 1895 година се базира врз пиесата Македонско востание. За автор на пиесата се наведува името на Војдан Чернодрински. Чичко Војдан немаше среќа да ја доживее премиерата на Македонската крвава свадба во нашиот театар. Ние ја дадовме дури 953 година, а тој умре 51-та. Зошто се случи толку долго да чекаме? Меѓу другите причини ќе наведам една што е денес наполно наивна. Размислувавме како ќе реагира
кај нас турското население на содржината на пиесата, а заборававме дека Сичко Војдан ја играл пиесата и во турско време, пред 908 година и по 908 година во време на Владотурската револуција, кога и представниците на турската власт биле во публиката, кај маками, офицери од турските гарнизони и така натаму. Што би сакал денес да не го забораваме во однос на неговите заслуги? Тој е комплетна театарска личност, она што ретко се среќава во театарската практика. Аниматор на театарска активност, раководител на театарска трупа, режисер, актер, автор на текстови, технички раководител на сценски служби, делумно сценограф, реквизитор, костумограф и се она што е душа на театарот. И до денес ние се чудиме со каква педантност ги водел списоците на приходи, како ги делел справедливо заработените пари, од кој голем дел оделе како помош на нашата тогашна револуционерна организација. Да не заборавиме дека тој бил известно време и професионален актер во тогашниот Народен театар во Софија, како и сопругата негова Марија. Обајцата биле членови на театарот, играле и класични роли, а сами по своја волја напуштиле зашто им било поважно да го поддржуваат овој театар кој игра на македонски јазик сегде каде има македонска публика. Затоа не е случајно тоа што соработувал со Пејо Јаворов, истакнатиот бугарски поет, близок соработник на Гоце Делчев, кој кога бил драматург на Народниот театар во Софија, му дал цела костумна опрема од фундусот на театарот за да може Војдан да направи долго време на турнеја низ градовите на Македонија од Солун, па се до Велес, од каде веќе конечно го протерале, зашто некој се сетил, веројатно бил накодошен од непријателите на македонското дело, бил протеран со забрана на престој во Македонија. Припомнување. Македонски зговор и скрб и утеха. Патува дружината ни светот. Криволест пат пред нив. Есенско лисје, зајдисонце и изгрев. Утринските мугри се нова надеж, повторно на пат да се стигне. Чуму ти е скрпче, Нодрински? Европо, има ли утеха за нашава скрб? Печените костени не може да ја стопла душава. Некаде остана забележано. Никогаш студот не греел и не влевал спокој како таа есен. Чуму скрб Чернодрински? Војдан Црнодрински, или човекот кој со својот театар на македонски јазик, поставувајќи ја македонската крвава свадба, практично почнувајќи од нула, кон некои театарски стремежи, колку тој денеска постои во нас како млади луѓе, како артисти, како театар, како една земја, како културно наследство, а ако културата е нешто што е нашиот континуитет низ времето и просторот, тогаш тој Чернодрински би морал и нормално би требал да е толку актуелен, за да ние од него и учиме, и се надоградуваме, а и му дадеме почит која тој веројатно ја заслужува. И ако театарот е едно место каде што луѓето се сближуваат, комуницираат, се соочуваат со самите себе, во тој сооднос, и тој почеток на Чернодрински во денешниве конотации, во она што ние како театар треба да го понудиме на публиката, наоѓа една допирна точка во тоа истражување
И во тоа патување, бидејќи тој театар секогаш бил патувачки, а да се патува значи да се патува не само физички, туку и психички, да се патува по богатството што постои во било која човечка индивидуа. Мислам дека и покрај се во нас тече некоја крв која што ја имаме, ние има дадено нашите предци. Без разлика колку може би денеска во оваа ситуација, некогаш во иднинак изгледа се до тоа претенциозно. Мислам дека како што човекот не може да живе ако не се осознае себе си, тогаш е глупаво. Тогаш е сигурно еден минус кај нас во нашата култура да се продолжи понатаму, да се игра, да се гази по таа сцена, да се играат сите големи светски мајстори на драмата и на театарот, а да не се преброди во нас, да не се преточи во нас она кое што ни го имаат оставено, без разлика колку е тоа големо, нашите предци. Оние кои што први стапнале на сцена, оние кои што први напишале нешто на таа сцена, за таа сцена, оние кои што се трудале да од себе го извадат она што е македонско, што е наше, она крв, оние превирања во нас и да го стават на таа сцена за да екзистира. Мислам дека како млад актер за мене е голем предизвик да се игра на македонски јазик, да се игра нешто кое што се вели наше минато, да се играат ликови од нашето минато. Чернодрински и ние. Треба да го наставиме патот на Чернодрински. Тој оставил едно големо богатство во нашата драматургија, обшто и како зачеток во театарот. Чернодрински остава, после Чернодрински доаѓаат негови следбеници, кои сметам дека во македонската култура оставиле исто така голем впечаток и ние сме дел од таа млада генерација која сметаме дека понатаму треба да продолжиме, да го истражуваме Чернодрински. Јас лично сметам дека Чернодрински доста не е истражуван онака како што би требало. Може би една од причините како алтернативна група која постоиме, Скрп и Утеха, е токму тој начин на истражување, барање, се она оставнина што ја направил Чернодрински. Тоа се случува во последните години на нашите сцени. На нашите сцени е игран Чернодрински, но сето тоа е толкувано како она што во театарот, во театарската терминологија стои битова драма. Јас сметам лично дека Чернодрински содржи многу и други уметнички квалитети во истражување како драматургија и како нешто што може да биде поставено на сцена. Сметам дека тука постои поезија која ние бараме и ја истражуваме. И ја поставуваме. Бидејќи може би, ако за тоа време Чернодрински бил и пишувал во еден битов контекст, и ако сето тоа го наричаме битова драма, сепак мислам дека ако се изузат сите оние други додатни работи кои што се вметнати внатре, мислам дека сето тоа може да се крене на една друга основа и да се покаже она која што досега не е покажана. Овде би сакал во однос на јазикот само да прочитам еден мал фрагмент во неговите упатства кога се игра македонската крвава свадба и другите негови дела. Еве што вели за јазикот. Акцентот на зборовите обично паѓа врз првиот слог на односложните, двосложните и тросложните зборови, врз вториот слог на четворосложните, врз третиот на петосложните и слично. Или на многусложните зборови акцентот секогаш паѓа
на третиот слог, кога броиме одзади. Кога неколку односложни зборови ќе се најдат еден до друг, тогаш тие во однос на акцентот се сметаат како еден збор и акцентот паѓа врз еден од нив во согласност со правилото, што ти е и реди полно други примери. Оваа грижа за јазикот е денес неверојатна, зашто далеку пред да биде на некој начин нормиран нашиот литературен јазик, стариот Чичко Војдан се грижел за јазичната страна, зашто знаел дека јазикот е елемент на нашата национална посебност. А денес, кога ние така ноншалантно, безгрижно и неодговорно се однесуваме кон сенскиот јазик, то помалку личи на сквернавење на споменот на Војдана Чернодневски. Она што уште би сакал да го спомнам, иако нема многу време за жал, тоа е дека тој пишува драматургија во времето кога и во српската драматургија и во бугарската драматургија имаат големи траги од романтизмот, од предходната епоха на драматургијата, а Војдан се повеќе и повеќе внесува реалистички елементи. Така што споредени со тогашните дела, многу често играни на српска и бугарска сцена, македонската крвава свадба, иако денес некому може да му се чини дека не е многу високо литературно издржана драмска творба, е далеку над наивитетот на оние пиеси кои не можат да издржат мерка на современ сценски текст. Жив сум, дедо, жив. Туку зашто сум? Што сторивте? Али не можевте да ја откинете, а? Не можевме ништо да направиме. Трчете бргу кај конзулите и кај валијата да кажете за нашите мајки што ги тргаме. Ако не свршиме работа кај валијата и кај конзулите, тогаш само со ова. Така сме и клале, глајте в торба. Али ќе откинеме, али ќе умриме мъшки. Јас сум со тебе. Ајде, не буша, Жерба. Што брат овој овде? Што браш би? Што браш ти овде бе куче? Вечера и ракија. Ајде надвор. Ајде надвор. Секоја средба со представи работени на текстови од основоположникот на македонска драматургија, Војдан Чернодневски, за мене како долгодишен проследуваш на тарските избиднувања, како нивни реносен хроничар, представува повод за нови возбуди и доживувања. Зашто во делата на овој наш знаменит автор, може би најдобро ги согледувам корените на нашето постоење, боите и звуците на нашите полиња, крвотокот на нашите предци, зашто во случајот апсолутно станува збор за сестран творец кој ќе кореше пред своето време за капитална вредност од национално значење. Како сестран образован театарски деец кој ги стави темелите на македонско драмско творештво, како прв поистакнат македонски актер, режисер, организатор и директор на поголем број театри, Чернодневски се до последниот ден од животот почина, како што е познато, во Софија во 1951 година во 76-та годишна возраст, остана чист и доблесен со својот висок патриотизам. Се што тој правеше, го правеше за својата татковина Македонија, се жртвуваше за неа безкомпромисно, без предомисла. И бидејќи целиот свој бурен живот и го посвети на својата родна земја, тој Чернодневски, како што на едно место ќе каже, ќе забележи заправо неговата верна сопатничка во животот и актерка на неговиот театар Скрп и утеха Марија Чернодневска, цитирам, од се најмногу ја сакаше Македонија, душата му беше таму некаде во Македонија. Накусо скоро телеграфски би се задржал
На драмскиот опус на Чернодрински, во кој влегуваат поголем број текстови, што скоро исклучиво се ориентирани кон македонската историја и кон македонскиот бит. Во еден од првите негови драмски текстови, едночинката Мајстори, е опишан животот на македонските печалбари во Бугарија, чиј крај непосредно пред Илинденското востание нејзиниот автор ќе го измени, отворено повикајки ги поробените луѓе, поробениот македонски народ на востание, и претворајќи ја оваа пиеса во еден вид агитка за разгорувањето на револуционата свес на македонските маси. Потоа се редат се разбира и други пиеси, како што се тоа пиесите Дрвари, Мејаната, како драмата во Петчина, Македонска емиграција, која за жал досега кај нас не е изведена, не е сценски верифицирана, што е навистина за чудење, зашто според моето мислење станува збор за една од најдобрите, ако не би може би најдобра драма на Чернодрински. Најкомплетно драмско остварување на Чернодрински, што доаѓа како потврда на авторовата зрелост, е несомнено пиесата Македонска крвава свадба, која е напишана во 1900 година, кога и доживеа преизведба во Софија, за да одигра извонредна улога во подигањето на националната свест. Значењето на ова драмско дело се чини најдобро го одреди еден од најмериторните и најупорни проследувачи на македонскиот театар и на македонската театарска историја, историчарот на театарот и професор на Факултетот за драмски уметности Ацо Алексиев, кој ова дело на Чернодрински го споредува со излегувањето, например, на зборникот на браќа Милодиновци, потоа со објавувањето на знаменитите книги, како што се македонските работи од Крсте Мисирков, на Рациновите бели мугри и така натаму, и така натаму. Инаку, првите 4 години од овој век се чини дека се најплодните години во драмското творештво на Чернодрински. Во спомнатиот временски интервал од неговото перо ќе излезат повеќе драмски дела, како што се делата Зло за зло, Средба, посветена на идеологот на македонското револуционно движење Гоце Делчев, потоа текстовите од нешто поголем формат, а тоа се пиесите Од гладата си патиме и Робот јаката, кои единствено се изведени на сцената на Народниот театар Војдан Чернодрински во Прилеп, што го носи и неговото име. Многу подоцна Чернодрински ќе ги напише и едночинките на Нова година, на Реката, потоа драмите кои се од нешто послабо литерарно и драматушко значење, Бурите на Вардар и така натаму, и така натаму. Каков и диалог да се води за и околу Чернодрински, тој бездруго започнува и завршува со, како што пред малку испомнав, неговата најзнаменита пиеса Македонска крвава свадба. По ослободувањето, де факто, не постои ни аматерски, а уште помалку професионален драмски ансамбл, што него има ставено на својот репертуар драмскиот текст на Војдан Чернодрински Македонска крвава свадба. За една представа, односно за представите на ова дело, што се наоѓаше на репертуарот на Македонскиот народен театар во 1950 година, живо се сечева и доенот на македонската глума Илија Милчин, кога на едно место забележува дека кога ова пиеса се наоѓала, се прикажувала, тогаш прскале стаклата на билетарницата од интерес што го пројавувала публиката. Мајчица, каде си да ме видиш? Татко Злате, нали бараш чаре да ми извадиш од таа пуста куќа? О, Господи, што грев сум сторила, та овие маки за мене. Ке ме потурчат. Чувај ме, Господи, умирам, ама туркине, не станувам. Ке избегам. Рано, море. Да не мислиш на жетва да одиш, а? Спираат. Осман бек не ти пушта да ти гори тој бело лице. Како спа само овој вечер. Грев ти на душа, мори, ѓаурко, ако на овие меки душеци не спиеш рајат. Пушти ме! Не си љути, мори, ѓаурко. Еве,
Стопанка ќе правам на чифликот, така да сета моја стока, твоја ќе видите. Држ си стоката за тебе, а мене пушти ме дома да си од. Да те пуштам, саде твоја муше да биде, ти еш ти си моја. Твоја? Да, ти туркина ќе бидеш. Туркина? Никогаш! Драгомир Јанковиќ во Српски книжевни гласник укажува дека некои од реализираните улоги во пјеста биле ослободени од стереотипноста и приближени до реалните ликови на највпечатлив начин. Овој суд, свој суд, Јанковиќ го искажал при спроведувањето на ликовите, при споредувањето на ликовите на една пјеса на Станишич, чии турци, се цитатоте, не се ни далеку слични на оние живи турци што ги гледавме, ако си спомнувате, во македонска крвава свадба, која македонските комити ја игра во Народното позориште пред неколку години. Тоа е, може би, една од најголемите пофалби за играта, за ансамбалот, за режијата на представата. И еден најзначаен напис, ако можам така да кажам, во кој уште тога се потврдува постоењето на еден посебен народ, како што е македонскиот народ, на една посебна литература, како што е македонската литература и македонскиот јазик. Врз основа на овој коментар можен да смисла се заклучи дека актерскиот ансамбл на Чернодрински со уметничко-креативната вредност бил на високо ниво. Меѓутоа, сите траги што останаа од периодот на оваа турнеја, најилустративно зборува за не еден прилог, што ми го испрати еден мој пријател од Нови Сад. Имено станува збор за кратки однос одржаниот текст на Гавриловиќ, а Гавриловиќ тој го објави под наслов пред четвртата книжевност во списанието Бранково коло 29 април 1904 година. Во оваа визионерска статија авторот истакнува, цитирам, Зимоска во Белград и уште во некои други градови на Кралството Србија гостуваше македонската театарска група под водство на Чернодрински. Таа на македонски јазик прикажа оригинални македонски драми. Кратко речено, бевме исправени пред обид на нова духовна култура, литература и уметност македонска. Не треба да се залажуваме. Она што го прикажа Чернодрински не беше жаргон. Самата појава на неговата македонска продукција говори дека стоиме пред зачетоците на нова четврта литература на словенскиот југ, а ние на тоа му ракоплескаме. Самиот Војдан Чернодримски, својата прва сериозна драма, Македонска крвава свадба, жанровски ке ја определи како трагедија. Во пет дејствија, на македонски говор, како што ке напише и отпечати самиот, на корицата од првото издание од 1900 година и на кориците од сите понатамошни издания. Зошто сметал дека треба да ја атрибуира имено така, како трагедија? Навистина ли е примерно Македонска крвава свадба да се класификува токму во рамките на овој висок и взискателен театарски жанр? Со помошта на сценските изразни средства, текстот на Чернодрински го прераскажува, го илустрира тешкиот живот на македонскиот народ подпаднат под турско робство. За да ја направи илустрацијата што поимпресивна и потрогателна, тој ги одбира и меѓу себе ги поврзува нагласените моменти на опресијата, редејки ги, како што се редаат и петте чинови, од страшен кон пострашен, од крвав кон покрвав. За да заврши во 11-тата последна слика на петиот и заклучен чин, со сцена која што е достојна на најкрвавите Шекспирови трагедии. Завесата ке падне врз плипот мртви тела. Можно ли е, според драстиката на призорите, што ни ги реди Чернодримски, македонската крвава свадба, жанровски да се определува како трагедија? И доколку не е можно, зошто? Македонската театарска историја, може би и повеќе отколку историја на македонската драма, многу му должи на овој крстопатен, исклучително важен текст, и без друго ком него треба да се однесува со сета можна почит. Тоа ја обврзува прецизно и точно да го опише, изучи и класифицира, вреднувајќи ги сите оние елементи на неговата структура,
koji što i go afirmirat kako isključitelen fenomen. Vnimatelno to čitanje Lesnoke pokaže deka se raboti za tekst, koji što bogato se polzuva so elementite na nekoliko frekventni dramski žanrovi, pa i so elementite na tragedijata, podredeni spored terkot na jedan od najpopularnite melodramata. Makedonska krvava svadba je znači melodrama od kvazi istorijski od tip. Spored teorije na literatura, melodramskite tekstovi se odlikuvat so mnogu komplikuvana sodržina, a Černodrinski kombinira sekogaš nekoliko paralelni dejstvija. Melodramskata dramska intriga je bogata so neočekuvani zapleti i obremeneta so golem emotiven naboj, koji, što go potencirat, arhetipskite likovi izbidnuvanja, glavno sosema banalni, grižni majki, nesrećni siraci, zagrozeni devici, grdi tirani ili razbojnici, kaj Černodrinski, na primjer, sekoj Turčin, obično gopcujat so mrsno kuće. Dramskite situacije najčesto gi teatralizirat obvinuvanjata na nevinite, prinudnite razdelbi na vljubenite, gorkite sudbini na bespomošnite momi, kaj Černodrinski obično se tije zatočeni vo nekoj haremski odaji. Vo melodramite, dobro detelta, sekogaš se bori protiv uporokot, dobroto protiv zloto, oklevetanata nevinost obvrzno ke triumfira, a preto ake pominjen iz najneverovatnite peripetiji. Melodramata mnogu gisaka, egzotičnite ambijenti i spektakularnite sceni, koji što se sekogaš poantirani i so nekoja isključitelna, važna replika, koja što publikata treba posebno da ja vozbudi. Koga cveta, padja zastrelana od turski od kuršum, so posljednji od zdiv ta kriknuva, umrev, ama turčinka nestanav. Stilotna melodramata, sekogaš je patetičen, emfatičen, a neizinata tendencija, naglaseno, didaktička i moralistička. Černodrinski gi prikažuvaše svojite melodrami, bidejki skoro site od njegovite 16 tekstovi mu se podreduvat tokmu na ovoj žanr, vo sobstveni od teatar, koji go imenuvaše Skrb i uteha. Dva ta zbora, ja sublimirat, ne samo funkcijata što spored prvi od makedonski teatarski profesionalec, ova senzitivna umetnost treba da ja vrši za svojot narod, da se griži za njegovite duhovni potrebi, da ja iskaže njegovata skrb i da mu bide uteha vo teško to sakoj dnevije. Tije znači ja definirat i estetikata, koja što so decenijike dominira na makedonskite teatarski sceni, na koji što dolgo, se do 50. godini od ovoj vek, glavno ke se prikažuvat predstavi jednostavni za igranje, ubavi za gledanje, moralni i poučitelni, bidejki gi stimulirat patriotskite čuvstva i najposle naglaseno emotivni, bidejki najdirektni od kontakt pomeđu scenata i gledališteto, sekogaš se vospostavuva so stimuliranje na onije dve osnovni potika, smeh i solzi. Generaciji makedonski teatarski gledači se vospituvani, educirani kako teatarska publika, imeno taka što gi spodeluvale svojite solzi, so solzite što nesrećina ta cveta gironeše niz prizorite od makedonska krvava svadba. Otuka i ova melodrama, kako i celi ot opus na Černodrinski, poveće ja doživuvame i vrednuvame kako emocija, otkolku kako literatura. Eto, вашата ќерка довлет. Што? Вашата ќерка? Вие сте ја потурчиле веќе, а? Не е турчена. Ако сакат, ке турчиме. А зашто е облечена во Феречева ли пашо? Зашто? Зашто таа сакаше врсинко? Таа сакала. Таа сакаше зерри да турчит сакат. Како да турчит? Сосила ја градно! Сосила има зелено! Чекајте! Остајте јас да питам момичката. Сакаш, мори, да турчиш? Сакам.
Така се. А турската вера поуба ти се виѓат? Поуба е. Поуба е. Осман бек насила те зеде, али ти сакаше. Јас сакав. Не, тоа не може да биде. Цвето! Тур! Тур! Цвето! Чекајте ме! Чекајте ме! А ти любиш Османбек? Го љубам. Не, исплашена е та. Афери. Ето, чувте што рекол вашата чупа. Чувме, ама та не е цвета. Открете ја, открете. Открете ја, видиме. Китапот наш не дават извинќа урите да гледате ен туркиња. Што? Сега рекотото не е потурчена, а сега велитото читапот не да лизим. Да ја видиме откритеја. Јас си су мајка. Јас сакам да ја видам. Вали па шо мајката е права. Та треба да ја види керката. Открите, момичката. Керко, свести се. Сестро, сестро, али не заборај, Цвето. Вали па шо јас гледам, оти момичката е во несвест. Таа не е здрава, таа е опоен. А сакан, кој може да прави тој? Не бој се, девојче. Кажи слободно. Дали сакаш да се турчиш? Оче, прости моите прегрешенија, рисијанка су. Не бој се, девојче, не бој се. Еве ја мајка ти. Пуи, јазик! Не фати лечот бирам, не фати лечот. Во мај во јуни 92 година со моите студенти по режија направивме еден циклус на представи по Чернодрински. И беше интересно да речеме да видиме како една генерација што е сосема нова, едни млади луѓе што имаат по 19, 20, 22-3 години, како читаат нашиот класик Чернодрински. Беше интересно да се видат тие верзии на пародија, тие верзии на, не знам, сериозност која што е зачудна. Тој е еден нов сензибилитет во судир со нешто што е, да речеме, скоро би рекол, архаичен начин на мислење, една, да речеме, скоро би рекол, старомакедонска логика на однесување. И се покаже, да речеме, дека е Чернодрински многу по-современ и по-актуелен од колку што очекувавме. На некој начин мислам дека прерано да сме го отпишале и како прерано да сме некако да сме го заборавили или да речеме да го на некој начин да го подценуваме со тоа што неговите теми се надвор од, да речеме, нашиот сегашен современ живот. Меѓутоа тоа е активен и актуелен и таа цела серија, да речеме, на представи ме доведе до тоа да се вратам повторно на македонска крвава свадба и да се обидам, да речеме, да видам кои се нејзините вредности, како таа може денеска повторно се толкува. Работам веќе подолго време на тоа да ја направам, да речеме, македонска крвава свадба, еден вид мюзикл, како еден обид за едно ново читање на Чернодрински. И конечно, стално и кога го работевме, Чернодрински се враќа дома од Горан Стефановски, кој што и има и нема врска со Чернодрински. Стално говоревме за тоа дека треба повторно се вратиме на Чернодрински и да пробаме да ќеме да го пронајдеме и да го прочитаме на еден поинаков начин. Он е
Као едно сентиментално патување во нешто што сме биле, а веќе не сме. Као еден обид да речеме да се вратиме, да погледнеме какви сме можеле да бидеме или какви сме се уште некаде во длабината на нашите души. Колку се возбудливи тие сите негови патувања во Европа и тој обид да се тргне и да се измести од овој простор, колку интересно да речеме тоа што никогаш не се вратил повеќе во Македонија после војната. И конечно, македонскиот театар јако стално се повикува на него, од време на време ќе го заборави по 10 на 15 години. Тоа се интересни работи што сигурно некој друг ќе се обиде да ги одговори. Јас мислам дека и е важно театарот да му се врати на Чернодрински, да се обидеме со едно поинакво читање, со еден поинаков пристап да го отвориме и да го направиме разбирлив и не патетично сериозен за денешниот гледач, туку како дел од една наша горда традиција. Припомнување. Ние сме во светот, светот е во нас. Театарот е во животот. Животот е во театарот. Обстојување, постоење. Можно ли е катарза? Втиснат печат на автохтоност. Подготовки за пат, простум. Припомнување. Да се допре до јавето и да му се дари на светот туку така, катаде. Без чемер. Со скрб во дамарите. За да не се заборави. Со Чернодрински и со неговата тајфа сонувачи. На бесконечно долго сонуваниот сон. Чернодрински е дома. Европо, Чернодрински се токми за кај тебе. Припомни си на Чернодрински од Балканот, од земјата Македонска.